Младата популација сѐ почесто и полесно посегнува по дрога и наркотични средства. Полицијата на гостиварското подрачје постојано евидентира случаи на млади корисници на дроги, па и дилери. Лесната достапност, недоволната информираност за последиците, потребата од некој вид на покажување пред врсниците и слично, ги туркаат тинејџерите кон мрачни лавиринти. Во најголем дел станува збор за злоупотреба на марихуана, која е многу присутна кај средношколците, но загрижува фактот што ја користат дури и помали деца, нагласуваат од надлежните служби. Кога станува збор за злоупотребата на наркотична дрога кај младите, предничи злоупотребата на марихуаната. И тоа е еден вака особен проблем кој што и ние како служба го регистрираме и особено кај младата популација, средношколската, а исто така сме имале случаи на злоупотреба на наркотична дрога марихуана и кај деца, значи некаде период седмо, осмо одделение, значи 12, 13, 14 години, од таа возраст. Истражување направено на државно ниво покажало дека околу 15% од младите пробале или употребуваат некаков вид на дрога. Во полицијата во Гостивар бројот на регистрирани лица кои злоупотребуваат дроги и наркотици се движи околу 370, но познавачите оценуваат дека реалната бројка е поголема. Од минатата година на целото полошко подрачје засилени се контролите за откривање и санкционирање на лицата кои поседуваат, пуштаат во промет или уживаат наркотични средства.